Пет дена не пушти глас откако ја збогати американската црна листа, ама напиша Facebook статус веднаш по објавата на обвинителството дека ќе почне да ги чешла затворените предмети против него. Струшкиот градоначалник Рамиз Мерко со фотографии на кои е прикажан во друштво на американската амбасадорка Агелер, порача дека ќе соработувал со истражните органи. Секогаш ја поздравувам и ја поддржувам континуираната американска поддршка за нашата земја и граѓаните на Струга. По неодамнешниот развој на настаните во врска со одлуката на Стејт Департментот на САД, не сакав да комуницирам во корист на процесите. Ќе бидам отворен како и секогаш во корист на правдата и секој процес во правосудните органи од страна на институцијата на Општина Струга и на мојот дел ќе биде доставено навремено, бидејќи секој пат сум бил транспарентен до судските органи и до сите други институции. За ова, за доброто на процесот, решив да ја замрзнам секоја активност во партиските структури до затварање на процесите важни за сите. Струшкиот градоначалник го објави Facebook статусот по нецели 2 часа откако истражните органи испратија четворица обвинители да ги тресат предметите кои се воделе против него, но и за нив немало судска разрешница. Четиричлена комисија од јавни обвинители од Јавното обвинителство на Република Македонија денеска врши надзор на постапувањето во предметите во Основното јавно обвинителство Струга и Вишото јавно обвинителство Битола. По целосните проверки на постапувањето, комисијата ќе изготви извештај. Обвинителите со полни раце работат да откријат дали и кој ги заташкувал предметите за струшкиот градоначалник, но тоа дефинитивно не е судскиот совет, од каде велат дека се неосновани и неаргументирани тврдењата на антикорупциска дека не постапувале по предметот за Мерко. И таму формирале комисија која ќе ја преиспитува работата на судиите во Струшкиот суд во предмети за актуелниот градоначалник. Судскиот совет категорично одбива да биде неправедно етикетиран и вбројуван во институции кои наводно свесно помагале во забошутување на предмети поврзани со струшкиот градоначалник. Тричлена комисија, предводена од координаторот за Струшкиот суд Милјазим Мустафа, ќе го посети Струшкиот суд и ќе разговара со судиите од овој суд за да провери дали имало притисоци, пошто во најскоро време ќе биде изготвен извештај. Алармот во македонското правосудство за Рамиз Мерко го вклучи Стејт Департментот откако го смести на црната листа. Префрлањето на вина не изостана ниту во овој случај, па прашањето сега е, ќе го видат ли македонските истражни органи тоа што го виде и американската амбасада?